Пелагонија како земјоделска рамница е егзистенција на голем број индивидуални, но и земјоделски стопанства. Се сее сѐ и одсекогаш давала богати приноси. Пред околу 6 години, токму во овој регион, сончогледот како индустриска гранка исчезна од полето, бидејќи земјоделците се соочија со проблемот да немаат каде да го продадат. Откупот беше запрен, а со тоа и сеењето на сончоглед. Веќе се зголемува, овај, површината на сончоглед, околу 2-3 хектари се засеуваат во Пелагонискиот реон, затоа што веќе се појавија и две фирми со откуп, посебно Велес, маслодайната Велес се појави со откуп и Агрофила Штип беше нешто малку дел, меѓутоа најмногу Велес. Велес кажува, маслодайната, вика дека колку сака нека има сончоглед, на времето кога се засеувало некаде околу 6-7 илјади хектари во Пелагонија, вика и толку нека засади, толку ќе откупиме. Моменталната цена некаде околу 17-18 денари на сончогледот, што значи, ако земите во однос на пченицата, се исплаќа и сончогледот да се засејува. И така да, од година во година гледам дека сончогледот сѐ во поголема површина се засејува сончогледот. Со најавениот загарантиран откуп се враќаат надежите за оваа култура во Пелагонија. Предноста на сончогледот покрај приносите е и жетвата во октомври, со што се овозможува навремена подготовка на почвата за есенската сеидба.